Селото Бели Кочанско во август 2013 година се здоби со монографија во која се содржани сите релевантни податоци откриени дотогаш за ова населено место. Книгата има повеќе поглавија во кои се содржани историјата за постанокот на Бели, потоа Бели низ археологијата и историјата, за образованието, народните традиции, спортот, културата. Фотографиите поместени во публикацијата само ги илустрираат местата и настаните, луѓето и случувањата во ова кочанско село, кое е од збиен тип и влегува во ретките планински села во овој дел на Македонија. Во монографијата за Бели достојно место му е дадено и на локалитетот кај Дабот, со манастирот посветен на Свети Илија, како и потенцијалите за развој на винскиот, селскиот и планинскиот туризам. Уредник и еден од авторите на изданието беше професорот доктор Александар Стојмилов, со повеќе соработници кои дадоа придонес во создавањето на публикацијата за Бели. Бидејќи во ова издание голем број на настани, случувања, семејни родови и други пропратни содржини од постоењето на село Бели не се опфатени, се пристапи кон дополнителни содржини на монографијата. Се очекува второто издание на книгата за Бели да биде посодржајна, посеопфатна, со многу настани, случувања, со луѓе, едноставно содржини кои ја надополнуваат содржината на публикацијата.